Газдата на ФИКОМ Никола Николич изутринава околу 6 часот и 30 минути бил пронајден мртов во тоалетот во Штипскиот затвор, каде што издржувал казна затвор во трајање од 25 години и 2 месеци. Казната Николич ја заработил заради измама со продажба на исти станови на повеќе купувачи тешка неколку десетици милиони евра. Обединетите нации не можат и не смеат да си дозволат да бидат рамнодушни на кршењето на човековите права и правото на човечкото достоинство. На светот му е потребен совет кој ќе действува превентивно, а не само реактивно, и чии ставови ќе имаат сериозни импликации кон сите држави кои не ги почитуваат. Повикуваме политиката и моќта да ги тргнат рацете од овој совет за да може да превенира, порача председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов во обраќањето на високиот сегмент на Советот за човекови права на Обединетите нации. Денес, додаде Иванов, додека мојата земја Република Македонија членува во Советот за човекови права, моите сограѓани се соочуваат со негирање на нивното право на идентитет и јазик, истиот македонски јазик на кој сега ви се обраќам. Овие две права се неразделлив дел од човековата личност и ослободата на изразување. За овие права никој никогаш не прави компромис, додаде македонскиот председател. Не постои редентистичко движење во Македонија, чиј устав забранува полагање право врз соседните земји, смета американскиот аналитичар и поранешен директор на Институтот за мир во Вашингтон, Данил Сервер. Оценката на Сервер следува поставот на шефот на грчката дипломатија, Никос Кодзијас, дека меѓународната заедница треба да изврши поголем притисок врз македонските власти за, како што наведува, промена на редентистичките ставови кои се пречка за решавање на спорот. Предвремената исплата кон Меѓународниот монетарен фонд на кредитната линија за предпазливост за Македонија представува позитивен сигнал за странските инвеститори и за домашните компании, дека економијата е во добра кондиција и постои макроекономска стабилност, оценува извршниот директор на Сојузот на стопански комори Митко Алексов. Тоа е особено важно, вели Алексов, ако се има предвид дека многу земји членки на Европската унија не се во состојба редовно да ги враќаат долговите и тешко добиваат одобрување за пролонгирање за враќањето. На две недели пред истекот на крајниот рок, над 100.000 граѓани веќе ја исполниле обврската за поднесување годишна даношна пријава до Управата за јавни приходи, од кои 467 ја искористиле можноста за пријавување на приходите преку електронски даношни сервиси. Од Управата за јавни приходи апелираат до граѓаните да не ги чекаат последните денови пред истекот на рокот на 15 март, со цел да се избегнат метежите во даношните канцеларии. Шпанскиот премиер Маријано Рахој го повика грчкиот премиер Алексис Ципрас да биде сериозен и да не ги жртвува Шпанија и Португалија со обвинувања упатени кон двете земји. Не сме одговорни за разочарувањето што го предизвика грчката радикална левица, ветувајќи им го на грците тоа што за кое знаеше дека не може да се исполни, изјави Рахој на состанокот на неговата конзервативна партија. Шпанија исто така побара од Брисел да ја осуди изјавата на Ципрас со која ги обвини Шпанија и Португалија дека се во сојуз против Грција. Ципрас ги обвини вчера Шпанија и Португалија дека сакаат да ја доведат Грција во состојба на финансиско задушување со нивната непопустлива позиција на недомнишните преговори меѓу Атина и Европската унија, кои доведоа до продолжување на европската спасувачка помош со Грција за 4 месеци. Противна се формирана оска на сили, раководени од владите на Шпанија и на Португалија, обвини претходно грчкиот премиер Ципрас.